Она што е важно е дека во Министерството за животна средина и просторно планирање, тука е постапката и тоа е она што е моменталната состојба, значи од институционална гледна точка. И таа студија за оценка за влијание врз животната средина нема добиено решение, значи нема одобрение практично од надлежното министерство за такво нешто и тој рудник не може да добие без оценка за влијание на животна средина, а интегрирана еколошка дозвола за да може да функционира. Така што рудникот Иловица нема дозвола за работа. И тоа е состојбата што е. Така што јас очекувам дека секој што е сериозен во проценка и што е одговорен и ја познава работата професионално, не може да даде позитивно мислење за оценка на влијание на животна средина на вакво нешто, каде е евидентно дека е против заштитата на животната средина.